Почитувани, се наоѓаме во Светска банка во Вашингтон, а наш денешен гостин е господин Јуџен Ругенат, извршен директор во одборот на Светска банка, холандска конституенца која представува Северна Македонија. Господине Ругенат, одборот на групацијата на Светска банка неодамна ја одобри новата рамка за партнерство со Северна Македонија. Која е суштината на документот? Како би го сумирале за нашата публика? Пред се сакам да кажам дека тоа беше многу горд момент и широка поддршка од бордот за новата партнерска рамка со Северна Македонија. Тоа значи продолжување на 30 годишната соработка што земјата ја има со Светската банка, која опфаќа 2,8 милиарди американски долари во проекти и продолжение на истата, што значи вкупно над 1 милиарда американски долари кредитирања во проекти, но и на знаење, аналитички капацитети, што Светска банка може да ја го понуди на државата во спроведувањето на своите приоритетни програми. Ова посебно го нагласувам бидејќи усогласено со програмите на кои тие развија структурни реформи за кои државата се обврза да создаде перспектива за економски раст и стабилност. Инвестиции, поголема фискална дисциплина, повеќе фискален простор за инвестиции во инфраструктурата, во образованието, во зголемувањето на конкурентноста на малите и средни предпријатија, но инклузија, инвестирање во образованието на жените и младите. Можеме да го вратиме трендот за миграција надвор од земјата, знаењето и експертизата во државата за да го поттикнеме развојот. Тоа е вложување во креативна, позитивна перспектива за државата. Еден елемент на рамката за партнерство е фокусирање на важноста од развивање на извештајот за климатски промени и развојот на земјата. Зошто е тоа толку клучно за Северна Македонија? Главно е да се спомене дека овој извештај ќе биде реализиран кон средината на 2024 година и тој е усогласен со програмите за отпорност на климата во Северна Македонија. Знаеме дека Северна Македонија е подложна на екстремни горештини или суша, например, што влијае и на земјоделството. Значи ја зајакнува економијата за да изгради отпорност на климатските промени. Наша универзална одговорност е да го намалиме загадувањето и тоа да е засновано на аналитички докази и научна анализа. Тоа и овозможува на државата да превземе чекори за подобрување на отпорноста и позелена иднина, како и за декарбонизација и зависност од фосилни горива. Одборот на групацијата на Светска банка одобри директна буџетска поддршка, а Меѓународниот монетарен фонд го објави првиот преглед на линијата за ликвидност и предпазливост. Како би го поврзале тоа со макроекономската клима на земјата? Тоа е потврда од една страна дека Северна Македонија е на пат кон структурни реформи, не само економски или за подобрување на конкурентноста на пазарот, туку и во зајакнување на владата, јавните финанси, создавање фискален простор за инвестиции во инфраструктурата на државата, во човечки капитал. Но охрабрен сум од излагањето на министерот за финансии, кој е дел од владата што планира економска стабилност преку фискална дисциплина. За нас тоа е уверување дека Северна Македонија е на вистинскиот пат. But also a assurance that North Macedonia is on the right track. На крај од овој наш разговор, ваш коментар за очекувањата, исходите на Северна Македонија поврзани со новиот циклус на програмата. Yes, I already mentioned the alignment, for example, with the EU programs and investments from the EU, but also the European. Веќе го спомнав усогласувањето со програмите и инвестициите на Европската унија и додавањето на знаење и капацитети за спроведување на важните реформи. Но што значи ова за народот? Тоа значи перспективи, значи работни места, значи поголема отпорност, например, на надворешните потреси. Тоа значи добивка на мозоци наместо одлив на мозоци. Значи подобрување на квалитетот на животот на луѓето. Како институција не радува што можеме да придонесеме за иднината на Северна Македонија и посебно за иднината на младите и жените и идните генерации на Северна Македонија. Се надевам дека Светска банка и ќе продолжи да помага уште многу години, остварувајќи ги целите поставени од народот на Северна Македонија. Helping for many more years realizing the objectives set
by the people of North Macedonia. Господине Руѓанат, ви благодарам за издвоеното време и за гостувањето во Гласот на Америка. Thank you for the opportunity.